На терените на Спортско-рекреативен центар Лисиче, Скопје, младите кошаркарски надежи на кривополанечкиот табор, генерација 2004-2005 и девојчиња родени 2006 година и помлади, одиграа два дуели, пријателски средби со тимовите на врсничките од реномираниот клуб Бадел Скопје. Паланчанки под водство на тренерот Ведран Белешковски настапија во двете конкуренции, одмерувајќи ги силите на паркетот со избраничките на репрезентативниот тренер и поранешен кошаркар Жаклина Стојановска. Во исчекување на официјалниот старт на младинските лиги при Македонска кошаркарска федерација, девојките ги демонстрираа усвоените техники и тактики на кошаркарската игра, на чие што усовршување макотрпно работеа и на летниот кошаркарски камп во Струга, како и во предсезонските подготовки, а неуморно ги доведуваа до ниво на перфекција на тековните тренинзи во спортската сала на Основното општинско училиште Илинден Крива Паланка и гимназијата Ѓорче Петров. Задоволството по двата дуели беше обострано, на кои во средбата помеѓу помладите кошаркарки, повешти и поумешни се покажаа Паланчанки, завршувајќи ја средбата која се играше кош за кош со резултат 35-28, а малку повозрасните од нив не успеа да го скршат отпорот на Баделки. На двата меча импресивни и Скопјанки и Паланчанки кои на моменти доминираа ту во одбраната, ту во нападот, а тренерите презадоволни пред се од пријателската атмосфера и дружењето. Најавија следна проверка наскоро. Инаку, Кошаркарски клуб Крива Паланка во претстојната натпреварувачка сезона 2017-2018 ќе настапи со два представника во младинските натпревари на Македонската кошаркарска федерација, момчиња и девојки категорија М14, натпревари за кои К3 редовно и навремено ќе ве известува.